Здраво, дечки! Еве не на уште една епизода, кај што сме пак само ја и Жаре. Не дружи никој. Не дружи никој. Ајде, Не, бе, наредните ќе не сепак, дружи. сепак и ние имаме толку бесконечно Да. содржина Да ви у улабајме гости. себе и желба за зборење. За денес имаме една интересна тема, нешто што се вика мисоги. Сега, ја одма ќе дадам на кратко дефиниција за тоа и после ќе стане јасно Зашто станува? за што станува збори, со што се е поврзано овој муабет. Мисоги е јапонски збор, значи јапонски ритуал, еден вид на аджилак кон ледено-ладен водопад, во кој што јапонциве буквално застанувале под водопадот да се прочистаат. Од таму потекнува зборот мисоги, значи тоа. Западњачката интерпретација на концептов мисоги е направи нешто толку тешко еднаш во годината што ќе ти влијае длабоко на останатите 364 дена од годината. И ете ја врската со нашиот муабет и нашите често кажувани муабети на тема Прави тешки работи. Ја немав чуено за терминов мисоги, а и ти немаше чуено. Како почна да читам, почна да се возбудувам, почнав Ама- да планирам више. Ама ти стана и јасно као бе ове као мислам мене така ми беше 1 милион концепти и искуства и ставови под еден нов назив, под едно ново име. Знаеш, само уште една потврда и види бе. Добро, имаше како нека правила. Да. Ги памтиш кои се? Ги памтам. Ајде. Да не е маратон. Јас па се возбудикам. Топ ќе трча маратон, и одам. Да не е маратон, да не е кросфит тип на надпреварување. Викамо, викамо против мене, некој ме заебава. Да не инволвира кај што плаќаш некаков си тип на Да. котизација, да се 50-50 у најдобар случај Шансите шансите за дека ќе успееш и да не е нешто што ќе те изложи на смрт. нели? Да. Значи да, идејава Да не за е толку мисоги, драстично сега, да. идејава за мисоги, западната интерпретација за правење нешто еднаш во годината што е толку многу тешко. Правилата се тие, значи треба да одбереш некој предизвик кој што ти самиот сметаш. Нели endurance based вика дека или нема врш. Јас така сватив дека. Не мора. Мислам, Или примеров дечки Не, што не. го направиле. Да, тоа да, има еден куп книги, примери луѓе што си правеле нешто, ама идејата е ти самиот сметаш дека 50-50 се шансите за успех, ама нема да загинеш у никој случај. Значи прво правило е тоа, второ правило е да не загинеш и трето правило Прво е да не загинеш. прво е да не загинеш. Ако не го поминеш првото јебеш Значи, за тие вас што веќе ви звучи интересен овој концепт, веќе се пронаоѓате во идејава и веќе ве влече да чуете повеќе, окей, што е ова, има некој нагон во вас, а може и веќе некои планови правите за некоја си експедиција што сакате да си ја исполните. Правила се, големото чудо правила. Да не погинеш. Ама Правило на животот. самото ова валја е дел од тоа дека е толку многу тешко, значи 50-50 дека ќе успее, значи ова е нешто толку тешко што има 50-50 шанси да не успее. Нормално да Самиот обид е да и- не се најдеш во ситуација кај што ќе умреш и да не го правиш за публика.
не го прави пред публика, не го прави за публика. Не го прави за социјални медиуми, не го прави за фалење. Така. Ова е предизвик што го правиш само за себе. За себе подобрување. За себе подобрување. Сега. Ние Немаме испланирана старт, мисија. ама не, у старт, зборејќи и раскажувајќи, споделувајќи искуства за ова, го кршиме третово правило. Затоа што сега Добро, тоа јапонската култура. не, види, во иднина, од како веќе го знам концептов, кога ќе планирам нешто такво, ќе пробам да ги следам. Од Е, после. сега, од предходно животно искуство, сега ќе искористиме епизодава да споделиме некои случаи што ние не знаејќи за ова, низ концептот прави тешки работи, искаче од комфортна зона и што све не знаат више гледачиве. Бар ја сваќам дека дел од ова како да имам поминато низ ова, јас сваќам вредноста, бар јас за себе имам многу вредност примено од такви некои случаи, од такви Правење некои тешки работи. од такви некои не знам ситуации у кои што сам сум си се одбрал да си составам. Раскажувајќи за тие го кршиме третото правило. Сега може не го кршиме затоа што тогаш кога сме го правеле, не ни било намерата. Ај, не било за ова Да, нама. ја кога сум правил некоја тура пред 20 години, не ми било намерата да ја ставам на Инстаграм или да се фалам. Не има. Се јавам Фала на другар, двајца, тројца, ви се прави ова, ви се прави. Така да тоа е прилика концептот мисоги, ве молам на вие, на вас што веќе ви звучи интересно. Ние само како вовет ќе искористиме за да си споделиме некои Мене Приказ идеи ми не- да преска да изорганизираме ние една ваква глупост. Направиме. Абе сега види, има вредности тука, зашто па да не мора да се следиме по третото правило. За ако толку е Ама имаш и вредно. пример еден дечки нек тие што малце екстремно. Текстот што го читаше? Да, Да, они што правеле? 4 километри секој саат. Да. 25 сата, 100 километри. И го правеле за добра работа, за $16,000 собрале. они собирале донации. За секој посебна 4 километарска етапа што ја Да. терале секој саат, мал бизнис донирал $250,000, зависи Да. 500 кој колку можел. Собрале 16,000 за некоја фондација по нивни избори. Се тамо викаат и дечки као супер е, не се фали не ова, ама зашто не го искористиме за добра работа. Сега они на тој начин го искористили, на тој начин го испромовирали, Да, на тој да. начин им станало Океј, јавно. на Нисо вас ги- на кој што ви звучи ова, најдете си Али валидна интересни причина. идеи ми дојда, да. Ама, ете, сега ние ќе пробаме да доловиме примери од некои наши дешавки, идеи, Несакајки. желби, несакајки, што биле налик ова. Битно е, ако ја прочитав пред некое време, ми се виде многу интересен концептов. Па Жаре, што имаш ти Па правено прво некато живот, 2000 што личало на мисоги? 14-та полумаратон како индијанец неспремен. Неспремен. 0. 6 километри припрема, толку. Сега, дефиницијата. Дали ти беше толку многу тешко што ти влијаеше на другите денови у годината? Па ми влијаеше до 9 години, не помислам да го повторам. Мислам дека 9 години ми влијаеше не една година. Али нема везе, јас сум малци индијанец за такви работи. Ко глуп, прво морам да сгрешам јас, па да се освестам дека треба некои работи ги направам. Иако ти кажуваат не е уред, не е уред, не, јас. Его, мего, она, што не е добро. Сум бил и помлад, не сум знаел тогаш, ама ете сум дознал на потешкиот пат, потешкиот начин. Сега знам дека не треба така и за прошлиот полумаратон 5 пати трчавме, не. А оноа што го правите на кросфит секоја година и сега го правите пред некоја недела на Мрф. Кеј. На Мрф? Кеј, ај, Абе мрф, е Објасни го вежба тоа. што е важи за најпозната вежба во кросфит, тоа е 1600 метри трчање, 1 милја, трчаш 100 згибови, 200 склекови, 300 чучњеви bodyweight
и уште 1600 метри трчаш или 1 милја. Сега, у модерно толку, време, ја мислев има милја после секој. не, милја, 100, 200, 300 милја. У модерно окей. време ја прават, што мене, не е мрв за мене, partitioned, си ја делат, као сакаш. Сега, Не. ќе истрчаш милја, ќе направиш 20 сета, 5 згиба, 10 склека, 15 чучња и ќе истрчаш 1600 метри. Браво, за пола саат се завршува така. Не бе брат, 100 згиба дори не завршиш, нема идење на склековите. 200 склека дори не направиш поред, нема чучење. Дори 300 пути не чучнеш, нема да го протрчаш гзот. Колку време ве фаќа обично? Па 45 до саат време, Така, зависи добро. кој е подобар на згибови, склекови, трчал подобро, не трчал. Условите у кои се прави, например година немав добро време, ама не Жешкови се ја повеќе. уживав, да. Жешко беше. Некоја Би рекол дека тоа Па не, малце те потсеќа на Мисоги? не ме потсеќа. На Мисоги ме потсеќа Аталанта, таа е микс од Мрф и уште една Мери, мислам дека се викаше, не се сеќавам, 20 минути е Мери, 5 згибне, 5, не знам, 5 хендстенд, 10 пистолс, пистол се чуша и на една нога, 5 со лева, 5 со десна, Да. и 15 згибови. 20 минути as much reps as possible. Сега, Аталанта 2020 година, задњата на Фрейзер, 5 души која беа короната само, Аталанта ја дадоа како финале на CrossFit Games. И ја болен со корона лежав дома, го гледав како финалето, 7 ден, и викам, за нова година ќе ја правиме вежба. Не знам зашто, не знам како. И со панцир, by the way, 1600 метри трчање, 100 handstand push-ups, тоа се оние вертикални склекови, 200 pistols, лева нога 1, десна нога 2, лева нога 3, 100 со една, 100 со друга. 100 со една, 100 со друга, и 300 згибови со панцир и 1600 метри трчање. Ја имав цел да ја направам испод саат и пол, и ја завршив за 1:29:59. Не знам како ќе може. Јако. Ама задните 2 круга што сала ја правевме, еден круг ни е 50 метри и задните 2 круга го видов саатот дека имаше 25 на секунди и стиснав малку. Да фатам и бано се вртам на саатот, кликам 59, 1:29:59. Таа беше мушки плач, тиха патња вежба што на 70 згиб викаш аман преку такво више има ли крај срањево да ти. Уште 230 треба да направиш. Глеса, зашто ми е мене интересно прво и подкастов, второ и... А после ќе ти кажем наредната година каква глупост. Ама гледа, Кажи си кај сакам да навлеземе. Долги години ја не сум знаел дека и многу други луѓе осеќаат таква потреба. Од јас сакам да те навратам на моментот кога си решил да го правиш. То ти викаш, си седам ја болен, го гледам ова и решам да го правам. За нова година, не помалку. Има не, може би не е баш по дефинициите на Мисоги, ама за не дека се водиме ние стрикно. тоа само као концепт го искористивме за епизодава, која што бар ја сакам поише да ја фокусирам на тој нагон. Да пробам да го доразмислам, доанализирам од каде доаѓа и зошто, дека постои кај тебе, постои кај многу луѓе. Што значи ти си кросфитер, има каталон други вежби, Оно е рок клайминг што прави без сваќаш заштита, што е тоа слободно. што без воопшто да знаеш дека постои Мисоги, од комфортот на твојот дом, седејки веќе успешен атлета си, не си улежан, немаш, не знам, како и да е, и решаваш да си дадеш некој предизвик што е надалеку потежок од тоа што обично го правиш. Тој нагон, дали некад си размиштал од што од веројатно кај ти е моментот и сум зошто? болен и тоа е некој крај на октомври. Нова година е за 2 месеца. Дали ќе можам, не знам зашо кога видов прејака ми се виде вежбата. И ја гледам и му пишав само на еден, викам ќе ја правиме на 31-ви, спремај се и склика толку. И тој другиот?
вака, така, пистол, смистол, не си нормален, но викам, ќе правите импровизирано, друштво правим. Само, јас сакам да пробам, да видам дали можам. Не знам зашто, веројатно, Чекај, како чувството... на некој докажуваш на такво никој- чувство како Да, на не, а на докажување никој не му докажувам ништо. на Него себе. на сам себе, дали ќе можам. Дали ќе можам вежба од CrossFit Games да ја направам како што е пропишано. Се они за 55 минути ја правеле, ја за сат и пол, ама не е битно, не е важно. Одвратна е вежбата. И е high class world level, онака, дали ќе можам. У моментот кога реши да ја компетитивен, правиш, ни ништо, едноставно. И луѓе околу тебе има што таа патња ја проаѓаме заедно, што сме као екипа за правење ретардирани вежби. Разбираш, се знаеме кој сме одма и само жуп на тој му се обраќам, не размишлам. И после не знам, тоа многу органски, ти расте племето за овие за трчачки работи, и за тоа ќе збориме после. Си имам go to guys кај што можам само да чак пријавуваме. Ти еба. гледаш, мате, значи ајде, ти бе. знаеш луѓе на кои што такво нешто многу атрактивно им звучи. Да, и прво ми негодуваат и после ме добро, ајде, кога, каде, што треба сега да правам? Ајде бе тоа, Ма ајде ќе некој се... што не ти не годува. Има. Гледаш? Има една будала, тој Вања, што ни го направи логото. Поздрав до Вања. Хардкор е. Прекаска читам 8 километри. бе. Усамлекувална преска сабајло. За контекстна причава, контекстна причава, вторник сме денеска, ќе сватите зашо го кажувам. Му викам, абе, слушај, после ќе снимаме за тоа мисоги, слушај концепт, абе, му читам. Знаеш го будали што направило Америка, бе? Шо бе, он си со облака рано, шо бе? 4 километри секој саат трчале, 25 саат. Тоа е стотка, а? Викам, да. Ме гледај кјути, викам, пробале нешто такво? У недела? Не претерувам. Порекам, помине, Вања е помине хардкор. векам маратонов, да преспиеме на идејава, би сакал, Да. не викам не, али као што го читав тестимонијалот, викам на луѓево, знаеш, викам има на 10 саат, 40 километри, па оно за Гогинс, оно е Па тоа е 4 пута слично. 4, 4, 48. Како 48 беше. Everybody have partner и ми се врти. И Гогинс, знаеш што направил што? He didn't have a partner, motherfucker. На Гогинс беше 4 Сам ги правил. майлс. 4 майлс на 4 На саат. секој 4 сати, и 48 сати. И било партнерски за некоја фондација. Само што он немал партнер. Ама гледаш, еве, Ама Вања, има будали. да. Вања, човек што му кажуваш и одма почна да му врти зупчаникот у глава. Јас сум таков. Ја имам другари што се такви. Јас сериозно сега ми влезе чијата да го пробаме ова, сум 25 сат. Значи, и мене доживотно ќе ме копа да знам и најверојатно нема да откриам, ама нешто во корот на битието на некои луѓе е едноставно да прави такви... Знаеш зашо? Што не може други да го направат. Колку луѓе направиле Аталанта? Колку луѓе направиле 100 км за 25 сат? Станува модерно ради Не години знам, смоги си човек. компанија. Ама не, кој не. ќе се осмели да помисли дека дај Мене да знаеш пробам. што ми се врти у Јас глава план така? почнав да правам несвесно, разбираш? Мене у глава 100 што ми се километри. врти кога размишлам за тие ми е како доказ дека секој може. Да. И за дечкиве имаше, тој батето што вика, ја имав 40 км истрчав највише, еден со мене што имаше 20 највише, другиот нема над 10. Истрча 100 за 25. И мене, јако размислувам кога си задавам такви предизвици, една од првите ствари што ми текнува е ќе го искористам личниот пример да докажам дека секој може. Сега, у мојот случај тоа е тешко да го остварам, затоа што секој друг ќе ме види мене и ќе каже да бе, 40 години си атлета, секој друг може. Ја на тоа имам да кажам, абе да, ама ја ова што го правам нема врска со физичкиот тренинг што јас сум го поминал. И нема врска. Нема заеднички, не можеш да се спремаш за такво нешто. И еве пример, мојот пример. Ја кога прочитав кога дознав за мисоги као концепт, прво мене што ми дојде како најприближно нешто што и онака сум го направил у животот.
не знаејќи за ова, е пред 20 години. Јас сум атлетичар, ама секое лето, од прилика ова време, негде јуни, јули, завршуваат трките, што клубски, што репрезентативно, и едва и чекав да си правам тури со бајк. И имав еден XC cross country бајк, за тие што не разбираат, тоа Јас е не точак разбирам. само преден амортизер. А има и задни пост? Па оние што се downhill точаци, full suspension што се викаат, тие имаат огромен амортизер напред, назад, како трактори се. Добро, као Ја, крос мотор што е Да, не се Не утапи. знам, алуминиумски, карбонски ваков, не, овој беше купено од онакво од агротехна нешто, онакво глупост. Од Емилијано. Збориме за ефтин точак. Ама Марки. си го возев за низ град секојдневно и едва и чекав да завршат редовни атлетски тренинзи за да си правам тури. Што значи ја не сум велосипедист Ничим тогаш. изазваним сам. Ја не сум велосипедист тогаш. Тренинзите ми се саат до 2 атлетика. Доаѓа периодов у кој што јас се јавувам на двајца такви будали. Поздрав до Боро и Гордан. Go to guys. Go to guys у тоа време. Дечки, ја имам идеја за тура. Ја крстиме турата Трите врва. Предлогот е точаците у воз до Гевгелија, од Гевгелија да го качиме Кожув, односно врвот на Кожув Зеленбрег, од таму да се спуштиме доле, не знаеме како, да поминеме низ планините, нешто Конопиште, нешто Мариово, тралала, да доеме да го качиме кај Макчалан. Да се симнеме, да отидеме Битола и да го качиме Пелистер. И да се вратиме у Битола и да се фатиме воз за Скопје. Тоа е турата. Тоа е идејата за турата. И моиве go-to guys, готово. Ни они се бајкери, ни они се истренирани, нити правиме турички, сакаш, правиме. Подобар точак од Сме твој. отишле до Струмица, сме отишле до езера, сме отишле на Водно, се возикаме у реду. Ама неаме товарано на нас да преспиваме по планини Па и на храни. непланирано, сваќаш? Логистика да се вклучи. Ја ден денес на нив кој им се обраќам ја на Боро и Гордан. Ја им викам, абе, луѓе, тоа ај ја будала, ама зашто рековте да? А отидовте? Ти пази што да. Зашто рековте да? Ние знаеме дека ова ќе фати неколку ноки. Некаде ќе мора да се преспива. Неаме резервирано планинарски домови, неаме шатор со нас, неаме вреки со нас за спиење. Мислиме дека ќе се снајдеме некаде у шумата и ја носам само едно шаторско крило од шушкавец материјал, за демек ќе опотпреме вака на гранки и така ќе си пренокиме како индијанци, за сабајлето па да си продолжиме. И ние со таа намера идеме да правиме Трите врва. И фино, лепо, ранец на грб, шунка паштета, месни нарезак, Тоа е кило тоа. леп у ранец, 2-3 мајци за пресоблакање, ранец на грб, точаци од 200 евра, на воз, 3 саца бајле, Скопје железничка. Се товараме, стигаме 6 и нешто Гевгелија, перфектен ден, се гледа Кожув, се гледа Зеленбрег и тргаме. Стигаме, се качуваме догоре. Преубаво, пола ден отиден. И доаѓа моментот и сега спиење. Негде Ја земам 4-5 шаторско сати крило. што да правиме. Ајде, оди, да се движиме. Ние у прилика некоја географска насока натака. Зоти тоа е граничен предел и сега ти си дошол до котата буквално горе. Ти си на граница си, ја гледаш Грција од другата страна. Океј, сега назад на македонска страна и одиме по средот на планината. Ајде да скратиме тука низ шумава, влагање ние губење 6 сата, нема патека, нема ништо, копреви грмушки, сечи, точаците на рамо, не се вози.
кај ќе излеземе, почиња се стемнува, ама искачаме од шумата стемнувањето ради облаци, црни облаци. Готово, јасно е дека ќе има потоп. Потоп, не време ќе биде кај да е. И ние сега се врткаме вака на над шумскиот појас сме, вака планински, буквално сме ги гледаме пасиштата, врвови или шума позади нас. И сега црни облаци од ваму идат, што да правиме, ништо да се вратиме у шумава да бараме негде нашиот план, За солниште. индијанскиот план. Не, чекај, ја уште маци, у далечина гледаме овчар. Трак на кај него, не се вози. Чуо се треви до тука, пасишна нема, точаците се на рамо. Трчаме ние овчарот, го наоѓаме, го прашуваме шо како овој не гледа ко вонземјани. А вика има бачило, натаки има бачило. Почиња да грми, почиња се стемнува, Добриот збор на овчарот го зимате, трчаме, он пред нас, он патот да ни го покаже. а он иде. Он пред нас, ние по него. Полутрк. И таман се стемнува, таман почиња да грми, со молњи, со све, и ете го бачилото, една колипка, ама тврда градба, и искачаат неколку овчари веќе тука го собираат нешто, млеко прават, јогурти, сирења, нешто се прави, знаеш, 4 зида, тоа е просторија колку студиово од прилика. Сакаш таму седнати у еден ќош неколку овчари, нема кревети, нема ништо и фрлени вреки за спиење, ама од JNA, у ќош онака фрлени. И овие не гледаат и таман почнува да истура надвор. И вие у задња Поплава, влагате. и ние влагаме тогаш. Ајде, дечки, од кај, и шо како причи, тука Шо овие е ни наведено? даваат тука јогурти, кисели млека, сирења, ние бутаја. Кој се во јаки онака. Абе не знаеш. Прва рука. Раскажуваме добро и си мислиме манги, зверови, тоа е тоа. Планот иде. Се е по план. Свирки, ништо не иде по план. Утоп ние се испотени тука, нешто вреките на циментот доле. Да. Стануваме са бајле, идемо дале. Ајде, симни го сега цел кожув, се симнуваме на кај Конопиште. Тоа е веќе скоро доле и сега назад пак се качуваме на кај Маријово. И тука имаш некои села, не знам како беа, не ми текнува. Качувајќи по еден тежок селски пат, нормално, на Боро, точакот, задното тркало, Пепа. скроз. Искача скроз главината, осовини, лагери, скроз сака. Си се расеја точакот на пат. Тоа не ли ви текна како опција дека може да се деси? Многу, Зашто би мислил? многу ствари не ни текнале. Ова е, човек, ова е негде, не знам, 19-20 години сум, така нешто. И скроз распаднат точаков на Боро, толку е турата, втор врв нема, трет врв нема, што правиме сега? Кај да е пак ќе се стемнува и ние пак гледаме некои штали, останати сено, кај да преспиваме, точаков не се склапа, тоа е, врати го само колку да стои. Боро на гидани. Тоа е, и Боро тука го прави, он нешто бара, кај ќе се спие, буквално по сено. По напуштени штали, сваќаш бараме кај ќе спиеме, и еден пат тука стар, и сваќаме дека патов иде на кај Кавадарци, води негде после 50 километра, Кавадарци е, најблизо град е Кавадарци. И едно тамче раскантано, го стопираме, пак овој не гледа ковон земјани, што правите бе? Еве, ние од Зелен брег на кај Камак Чалан. Ама другарчево, ајде качувајте се. И тројцата Не, у приколка, не носи у Кавадарци. У Кавадарци ќе спиеме у парк, темно веќе, скроз темно. Во што спиете? Планот е у парк негде на клупа. Абе, човек, Име на хотел е човек, парк. кој хотел бе човек?
Немаме пари у нас, бе. Кој ходе? Ништо не е букирано. Букирано, тама работа да е денес се букирано. чудам како, не ми е јасно. Леле, и? Идеме ние у Кавадарци бар градке, де шо клупа парк ово, На оно. гума ќе сме. Една ног ќе преживееме. И тука негде више прилично касно му текнува на едниот другар Гордан, дека има уствари некои си роднини он далечни тука у градов. Успеваме да најдеме некој телефон, еден друг трет, контакт, не доаѓа, не собира човеков, преспиваме. У Кај нив дома? у нечиј дом. До ден денес не знаеш. Да, не знам да појма, роднини на Гордан и планот е ништо. Утре дента од Кавадарци, колку толку го ставаме само тркалово на Боро да може да врти, го врзуваме со јаже и го влечеме возејки од Кавадарци до Неготино, за Боро да се качи на воз у Неготино, ти таму е возот у И Неготино. он си оди, вие продолжуват. Он у воз, а ја и Гордан назад Неготино, Боро тапа, да. Скопје. И битно толку е од трите Ја реков врва. му сменија гумата на Боро. Никогаш не се реализира нити повтори таа А тура. не, ти довте ли? Не толку, се вративме у Скопје. А сите комплет. Комплету А Скопје. ја мисле вие двајца сте продолжиле Нема- па вториот врв. Не, толку назад. Турата Паметно, пропадна. може би. Битно, од концептот Мисоги, 50-50 дека нема да успее, не успеа. Ова си 55 за преживување бил. Ова не успеа. Ова не успеа. Не постоеа социјални мрежи, освен наше друштво никој не знае и ден денес Еве, денес ќе не, го знае. ја не знам зошто сум тргнал да го правам. А ден денес ми седи желбата да го направам. Се и мене ми до... Сваќаш, ја секое лето го подсетувам Боро. Боро трите врва. Боро трите врва. Абе гумата. Ама добро се спремни е друг. Боро само ми кажа да се спремам. Значи не и нема шанси. Не, тука е, мора да се направи. Ете уште еден пример за на предизвикот типот на Мисоги. Па ние, ствари маратонов, зашто сега ќе го трчаме? Ја ние, како кажам, како мислиш, ти знаеш та со кој се спремаме ние стално, ама никад не сум сам ја овие глупости. Стално Ти кога имам... ќе кажеш ние, јас си предпоставувам вашата кросфит. Не, CrossFit добро клан. вежбаат луѓе кај нас, ама да, еден од кланот му доаѓа така. Има една будала, тој Кристи, никад не ме одбива за овие работи, ама тој стално што ќе ми промрчи на почеток. А Вања е другата будала, што е... Ајде, бе? Кога? И пред Мисоги јас преска го прочитав додека се истегав после тренингот, си го земав телефонот, има едно гадно истегање за кукови на дзичо го правам и ако не ми се одвлече внимание, нема крај. Аха. И е 2 пати по 3 минути, 6 минути, боли онака, интензивно. И го сочував за тоа да го читам. Знаев дека ти викам таман свежа ќе ми дојде. Гледаш како ги запамтив правила. И правам истегањето, джанк и читам за ова. И ја пред денешниот тренинг Вања ми викам, бе, Кристи истрчал, викам, ја болем бе, грчки, мрчки, викам, педер од 19 фати, викам, маме, Ага. Вика, каде бе? Викам, па на водно. Водно? Викам, таа што трчавме на 9-10. Средно Пантелемон и назад. И, викам, па 2 пати јакно. Идеме, лето века да организираме Охрид. И некој ми каже лагадин пештани, мештани таму, и назад ке се врати, има дечко километража, добра, ама има тие горници едни гадни, много ти е гадно, вика, тука идеш, па да не поодиш, па ова, па и не знам зашто, ми почне главата да ми врти, планираш кој викенд, датум, јули, одмор, ова, снимања, прави. И тамо, ми врти главата, не, викам, ова со Охридов ти е добра идеја, викам, петок би оделе, сабота да го истрчаме, преспиеме, why not, викам, ајде, да се врати. План се крои, разбираш? А што километража? Појма не. Што не кажеш? Ама може, тешко. може 30, може 15 километри ќе ти изгледам, не знам, да ми кажеш, двете ќе ти кажам толку. Валјда околу 25 Ама до за 30. тебе е ненаправена работа. За мене, а на 20 не ми стрчам. Да. Полумаратон.
А маратонот го трчав, стари се договоривме со Кристи кој ќе му биде 40 роден ден, сега ќе му биде година за 42 километри. Уствари првичниот беше 42 роден ден, 42 километри, ја го заебав малце, викам. Педере, нели на 42, ајде викам се 40 јубилеј, не знаем, па викам, викам, ајде помлаци, викам, на 42 заебан. И она е исто таква будала што полумаратонов со едно трчање го истрча. Само затоа што ми ветил. Лани беше со фамилиарно шетаат Австрија, Маđарска овона, имаат пријатели, и го пријавил, ја тоаш викам, дали си нормален, ја да трчам, да не видам тоа полумаратон и ова, она, и он ден там ми праќа, ти баце, ја пролив ме фати, ама истрча, вика, да знаеш. Здравие, лошо, стомачен вирус, ама истрча, вика, мушки, да знаеш, да крај ми пушта резултат. Не беше некој добар, ама не е важно со оглед на условите. Врнело плюс, сјебало мајка да се полошо трнал. Ама знаеш пак останал доследен на зборот, издржал до крај на четврти километар пролив, викаме мама, не знам како тоа е катастроф. Ја не знам зашто у тие момент. Ај викам Скопскиот 20 кецот јас со тебе заедно. Нели не трчаш би? Па ќе протрчаме. Мора. И сега фативме така терки, он стално не кара. Не се спремаме, за Кютек сме, ова, она. Дај да ве седнам со маратонци да направиме, ајде, немој така како индијанци, и он не кара, ја и Вања сме индијанците. Сега јас сум негде у средина, Вања е скрос. Иначе не се спремате тоа, вие што го правите, е онака тоа. Не, ама сега фативме 2 до 3 пати неделно трчаме. По Ето, програма за маратон. 3 неделно ако правите, Не. окей. 2 правиме, ќе пробаме 3 неделно. Кристи прави зашто не доаѓа на кросфит за да се спреми квалитетно, зашто некој врвови со точак сака да вози. Гледаш, И па да, жет човече, глад. пак не знам, така не. И баш за ова викам, да, само што завршивме 20 кецот уствари. Седиме и дедото трчаше петка. И седиме тука, он се избањал, се вратил, се ние 20 кец да завршиме, и тука кафича, така пиво пиеме после вакво. И вика, сега би истрчал ли, вика, 42. Викам, нема шанси. Дај, викам, за 2-3 години го одложиме, шанси, нема катастрофа. Викам, уште еднаш, ќе се убијам, нема шанси. И почна А црвот. иначе нема врска. Почна црвот да врти после месец, 2. Ние на Трибалион се пријавуваме на ова, како се вика, на Тара. И таму трката со пречки. со пречки, обстекал корсо, да, супер искуство. Не беше нешто страшно. Али пак влагаш у 9 степени река, треба да задњуриш од нигде никаде, па трчаш по кало и по... Не беше страшно. 20 кецот, да, може би, али 12-ката, уживање, баре мене беше уживање, сосема коректно. Со истиот овој Кристијан бевме будала. И за маратонот таму седиме вечерта, треба да легнеме, спиеме, станеме, идеме да трчаме трка. И на Инстаграм гледам последни 2 дена за пријава на Скопскиот маратон, 42 километри за 1500 денари. Викам, матери, кликам линкот. Так, чак, вашата регистрација. Успешна 99 стартен број. Скриншот и му праќам. Педер, нели на 42? Ајде бе, бидна, викам више. Нека тргне возот. Кога ќе биде тоа? 1 октомври. Октомври, да го преместија. И си се пријави он. Вања е малце со пријавите за Кютек, ќе го пријавиме ние, зашто ваму се пријави, па каснеше со плаќање, па од работа и не отиде на крај. Сега ќе му запнеме да го пријавиме. И многу ме радува што собираме екипа, да правиме група за трчање. И веќе сме Тоа ќе ве извлече многу. 5 идиота што ќе трчаме 42 километра. За прв пат у животот маратон никој нема трча. Планот ви е баш така групно да идете? Јас сам не би сакал. Со Ако Кристијан се почнат да договоривме, Вања откажуваат. може нека вози, ако нема за уши ќе откажување не постои. Наравно, нема опција, нема. Окей. Ќе лазиме на раце со Значи, ако некој најспориот. мора да оди, сите одите. Нема да оди никој, не може. Не постои. Нема опција така. Ако му е повредено нешто, Поодете малце. Одете ги станиците. За пиење. Не би сакал и тоа. Не Е знам зашто. нормално. Значи, сериозни времења се трчаат со одење на станици. Не знам како да не сум го истрчал, ми е педерски кога да Чек, читам мора, кога. ќе пиеш ти вода.
Нормално. Као ќе Јас со пиеш. тебе треба да седнам еден сад да ми објасниш Као ќе пиеш. утрчање некој. Аха. Иди, утре пробај да видиш. Тие чашките вака како ќе ги дадат. Нема. Шишето им го зијам ја, чашката. Абе, осте тоа посебен тренинг е. Одете ги станиците. Само на станиците? Одете ги И станиците. дали на Скопски маратон се доволно за да не носам јас нешто екстра? Да. Добро. Ако ги одиш станиците. Секоја да ќе испоштуваш, да Да. позастанеш вода, лимон, Дали е шекерче. доволно зависи од тебе, од секој човек. Добро, Колку нема троши, сега како пейс што, да. Али тие гелови бананче има стално, урми некој по джепови Да. може, а ние има Ама тоа шекерче. тестирај пред Да, да. трка. Да, бе се цело лето ќе го прават. И еве сега сме пријавени, веќе сме имаме група маратонци, 4 или 5 души сме пријавени. Нише пред октомври ќе правиме епизода кај што Сакам ти сега. објаснувам како total beginner што да браво. правиш на Скопски. Хао ту. А после ќе ти донесам се по еден од баграта да го раскажува искуството. Сите да да. Колективно Него тук. се вратиме на Мисоги. Уште едно мисоги што не сме знаеле 1000 брпис. Али Ја. да, исто после Аталанта, нареден 31 беше, а Да. Мико Ама Сало че, има колку време изјавено те фати? 2 сати и 5 минути, полумаратон. Е така. Знаеш колку е многу 1000 брпис? Многу. Ама 2 сата е. Така. Да. Не по Ама е 10, многу. ама е. по по 5. 10 правевме. Значи, Тимов ту. наредно Мисоги, јако би правил као кросфитер, е 5000 burpees. Не би сакал. За да ти фати цел ден. За да дојде момент Види, имаш да кросфитерски сакаш мисоги. да се откажеш. Има 12 сата, every hour on the hour, hero workout. Ете ти. По 40 Да минути. ти дојде да мислиш дека мораш да се откажеш. Ама у моментот да сватиш, чекај, нема да По умрам. моментов маратонот ме плаши така. Ми е страв, нема шанса да дозволам да не го завршам, ќе добро. умрам ако треба. Добро, супер. Ето ми се. Ама има страв. Ама стравот постои кога Добро, и да супер. трчам одредена дистанца од 17, 20 и такви некои километри на 20. Ама ти, на 1000 burpees ти доаѓа тоа. ми доаѓа. На 388 више. Не, сакам да вака се убијам. сега како бројка, ако замислиш 1000 burpees, ти доаѓа истиот страв како со маратон. Па не, зашто сум го направил? 5000 burpees? Да. 2000 ми доаѓа. Сваќаш, тоа е моментот. Непознатото е тоа. Е, така, Не сум го направил. психичкиот момент на, Да. на незнаење е дел од таа потреба, кај што сакав ја да го вратам муабетот, значи, не е наивна работа, јас Не, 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 стварно не, не, не. многу, не, усмисла и на мојот интерес. Не, самиот концепт не е наивен, зашто е толку физички захтевно, али многу подценет момент е психички колку е захтевен. Психички. Стори тука лежи целата заебанца. Сега да кажам, не е наивен и мојот интерес во ова. Значи, ја имам сериозни години потрошено на размислување и одговарање на прашањето зошто. Зошто воопшто постои таков нагон кај луѓето? И низ безброј мои примери, не на реализирани предизвици, туку на нешто да чујам, да одма почне да ме тера да размислувам на тоа. Тоа е нагон, тоа не е ни мој избор, знаеш, ја го осеќам како вон мене да е, како некој повик од некаде, што ме тера вака. Ја не седам вака, да си кажам, ај сега да си направам план да ми текне некоја Мисоги или некој предизвик. Не, едноставно се случува нешто и ко ти што каже, и почнува да врти вака зупчаникот. И мене Планот многу се ме прави. интересираат тие психи зошто и стварно книги имам купувано за тоа, за да најдам зошто. Најразни книги и неам најдено одговор, ама имам најдено неколку објаснувања и примери од многу стари времиња на на дел од културата и традициите на народите. Ама збориме народи и племиња. И сега, Не цивилизации. да, може би и цивилизации, не знам, ама на англиски се вика rites of passage. Rites of passage. Ритуали на преоѓање, ритуали на премин.
И кога ќе подобјаснам за што мислам, ќе ви стане јасно и на вас што не гледате и слушате. Збориме за оние обичаи што, да речеме, во племенски времиња ги правеле племињата на деца. Во одредена возраст, обично е пубертетска возраст, кога им давале некаква си задача. И тоа е едноставно дел од традицијата на тоа племе. Самиот ритуал е различен од племе у племе. Не знам, абориджините го праќале детето со нож у рака у пустина. И буквално на 7 дена Се аџилак. вратиш муж. Да. И буквално цело племе, сите старешини, роднини, сите знаат дека има шанси ова дете да не се врати живо. До толку сериозни опасности постоеле, но исто така и веруваат во како до сега го спремиле. Значи, тоа дете, тоа момче на 3-14 години, може би не е баш абориджински примеров, ама од негде ми е прочитан примеров со пустина, е дека бил дел од племето до сега и гледал шо прави татко му, гледал шо прави чичко му, гледа како се убива, Мажите што прават. гледа како се лови, гледа како се дере, гледа како се гледа кај се наоѓа вода, кое коренче се јаде, која трева не се, значи бил, гледал, учел, Чираку. чиракувал. Ама многу паметно, право што го Така. каже тоа. Чирак за да Гледаш стане како маж. одма си правиш конекции. Тоа се современи примери на нешто Да, што да, се да, случувало. Да, чиракувал. Арно, ама тоа момче ќе треба да биде и мажот кој што ќе треба да ги пренесе сега тие знања на наредниот. Арно, ама како да знае племево дали е спремно за тоа? Дали е спремно за наредната фаза од животот што се вика маж? Ево ти нож у рака и поздрав. Поздрав 7 дена само. Значи, од такви екстремни ритуали до друг пример имам што исто така не сум сигурен, ама доста веројатно е, пак ми е прочитан од негде некое индијанско племе, кај што обичајот е во... Извини, подсети ме да ги поврзам со модерното време, после имам ја една теорија. Ако бе? Докажи си го. Друг пример Да не за заборам. таков ритуал на премин и пак само ке накратко примеров е исто така. У таа слична возраст, врзување очите, водење на детето низ џунглата и седнување на едно место. Во тотален мрак. Ова се случува, заоѓа сонцето, ова е племенски времиња, нема светло од никаде, во џунгла апсолутен мрак. Во жива џунгла со безброј други суштества што сакаат да те ловат. Предатори. И предатори. Го седнуваат, пристемнување, човекот, возрастниот, старешината, што го има донесено, си оди, се повлекува, и ритуалот е со затворени очи, будно да остане цела вечер без да мрдне од таа точка, слушајќи ја џунглата цела вечер и да не избега, да не се исплаши, дури не се раздени Да не одврзе и очи. да дојдат да го соберат. Да, и да не одврзе да не ја тргне маската или што и да им ставале. Со мал пресврт во ова племе се разденува, го вади ова лентата, Blindfolded, како се. Превезе очи. превезот, го вади, позади него цела ноќ седел татко му. Ствари, немало ништо да му дозволи остати. Значи, ритуалот на страдањето го преживува и во моментот на завршување на тој ритуал, на толку силно доживување ти, такви стравови да пребродиш цела ноќ сам, се вртиш
и сваќаш дека татко ти седал до тебе и тоа е едно такво зближување у тој момент, така што некако како двоен удар ритуалов го има. И читајќи низ многу такви литератури, ја почнувам да сваќам дека овој нагон што ја од некоја си слична возраст почнува да се гаи и во мене, е нешто што природно се случува. Луѓе знаеле за тоа многу одамна и е нешто што јас сметам дека за голема жал не постои како традиција во денешно време. Традиција денес е семејно Некакви ритуали на премин. И сега сваќаме зошто толку атрактивни и толку голема вредност во премногу сфери на животот имаат тие направи нешто тешко. Од таму да ти потекнувал тој нагон и можеби стварно, правејќи такви тешки работи, е начинот на кој што ние го оставаме детството позади нас и ги превземаме новите обврски како мажи. Како одговорност имаш. Новите одговорности, имаш фамилија, Не си имаш дете деца, имаш нови одговорности во себе, постои детето во тебе се уште, ама знаеш дека си преминал низ одредени тешки работи, користејќи вештини што ќе ги правиш понатака у животот како маж. И by the way, да не звучи шовинистички целиот муабет, сето ова, со ритуалите, со правењето тешки нешта, го имам читано и постои и за жени, и за девојчиња. Значи имаш и неколку такви примери, со тоа што многу поточно се знае низ времето кога настанува тој момент кај жените, која фаза од животот е, кога е првата Со менструација. Нема племе, нема култура во старо античко време на човечкава цивилизација што нема таков ритуал, што е многу интересно. Ритуалите се различни. Ама сите имаат Ама ритуал. постоја, да. Не комуницираат они меѓу себе. Од племе у австралиски пустини абориджини до племиња у некои си џунгли у Амазон, Или спартанци во Грција. скоро исти период од историјата, кој што се знаело дека нема никаква конекција измеѓу овие две племиња, како бе така у скоро исто време дошле до тоа сознание дека вакво нешто вреди да се прави и треба да е дел од една култура и традиција на еден народ, племе, колектив, каков и да е. И па мислам дека со време на пракса беше војската. Да, леле да. Тоа е задње што ми текнува што постоел. Тоа сакаш да те подсетам? Или нешто друго имаш? Не, со паралела за денес. Ние више немаме војска од држава, као мора да служиш војска таму, дедо некој ги те грабне с мочковци едни, војска нема да те служи, но таму муж се стануеше, знаеш, оние причи. Абе, ќе станеш, ќе си го наместиш креветот, ќе... ако имала една лента, ти го ваделе цел со се душе, гајде мочко од почеток и те казно, не знам што, што компир или што и да е, немам појам. У ЈНА, Македонија служеле војска, па од 9 на 3 месеци ја смалија и после со факултет лажа они, нема накрај. Тоа мислам дека е некое што останало. Дали ти е криво што немаш Многу ми е служен? криво. Би се пријавил сега доброволно. Значи, 9 имаше месеца бев период служен. кога бев помлад, кога мислев Ама у моје време немаше демек ништо. така пацифистички, да бе, да, војска, тоа се треба да бегаме ние од тоа, ама како идат годините на Исто, страна да. војни, Како мал си викав, и кјут, ја нема служам, да, ама на сега би се страна тоа, вратил. ама служењето, Процесот, да, не е дека ние ќе одиме се нешто пукаме. Да. што јас сметам дека фали, стварно фали. Фали што таму те учат. Е сега, зашто, што сака во стари преска да поврзам со она правење тешки работи, Тоа што ми детево- речате Да, подсетам. детево што не знаел дали ќе преживее или не 7 дена и се враќа. И сега, глед денес голем дел од успешни луѓе, еве и спортисти нека се, таму си ја знаеме таа тематика. Сега Новак Џокович задни.
најдобар според бројки веќе не е теорија или мислење на некој, во историјата на еден спорт што врска нема со неговиот град или држава или подрачје кај што живее Балкан. Значи, тениска е на смисловно име. Аха, така мисли, добро. И сега овој човек доаѓа од тешко детство, од војна, доаѓа од Балкан, од Србија 90-ти, кај што не е најпријатно за живење. Кај што се има НАТО бомбардување. Србија е у константни војни со Хрватски, со Босни, Сребреници, чуда има он. Политичка криза 10 години. Целото детство е тоа, на 87 роден, до 13 години. Доаѓаме до бомбардување 98, кај што он тука има колку му доаѓа тоа 11 и после тоа заминува за Германија кај што стана. И сега дали да ги нема овие работи, да ја нема таа патња, да ја нема оние моменти на лихвар, татко му се задужувал со вадење парите на маса, причите, еве ова имаме за млеко и леп немале. Дали да го нема тоа, он ќе гурал после, он 5-6 пати имал кризи низ кариерата, не е дека сега он од 2011 кога тргна 42 победи поред, дека се све победува он. Он имаше 7 финали на Гранд Слем поред, што не освои ни еден Гранд Слем. Дали ерата на Џоковиќ заврши, а имал 5-6 до тогаш. Па се тешиш, па добро бе 6, не е лошо, разбираш се. Добро бе 16, 17 имале, разбираш. Па Бекер доаѓа, па го оправа, па иде понатаму. Него моабетот ми е дали има еден тенисер Ернест Гулбис, не знам дали го знаеш, кој прати тенис го знае, што е единствениот милиардер не од спортот. Татко му е милиардер. Стварно? Има приватен авион. Аха. За колку Ернест Гулбис, а добар играч. Заебан, го има и Тепано Џоковиќ порано и Аха. бил Ама топ дали ќе ги 20, бил достигне топ тие- 15. Дали Ернест Гулбис со милиардите родени од дете, дали имало нешто тешко што он требало да го направи во живот? Дали животот го натерал да е така? Колку ние да не икеме нешто, ние мојавите ќе каже, кјути детето да немој како ја што живеав, да ме, кој што живеев, а и сега ќе му правам. Да. Дали му правиш контрауслуга, дали инвалиди ствараме? Да. Дали ова меко општество денес е резултат на сите тие работи? Прво, од што нема војска. Нашите родители може би биле последните генерации до 45-6 годишни луѓе, па дали више 50 годишни луѓе денес не знам дали служеле војска пора. Не сум сигурен. Јас бев на регрутација. Да? За една година порано јас ќе Промаши. мораше да одам. Аха. Значи, Јас кога запишував која факултет, година е тоа? Пред 20. Јас запишував факултет 2002. Така. И тогаш После војната. 2002 запишување на факултет беше аха, не те викаме у војска. Толку е, нема. Ја имам книжката воена. Ама мислам дека и со ако Јас сум идеш рег- на факултет те ослободуваат од војска, имаше некој. Да, требаше после факултет да одиш. А после Не те А не те ослободува. ослободува. Четврта средно мене ме викаат на регрутација, ти прават психомоторички тестови и те одредуваат каде ќе служиш кога ќе завршиш средно. Мгм. Завршуваш средно, запишувајќи се на факултет, исто така пополнуваш еден документ и на војската, за да им даеш до знаење, не ме барајте за служење, затоа што запишувам школа. факултет. Значи, ова се уште се случуваше 2002, ја кога бев. Ја требаше да одам во ракетна единица некаде, ја бев регрутиран, ја имам воена книжка. Сваќаш, ја да не се запишав на факултет тоа лето 2002, требаше да одам да служам војска. Така. Како се запишувам на факултет, мислам дека наредната година се доведе законот, не треба да се случи. И сега вие работи на книга на наша позната намести го твојот креветот, пак од некој полковник, од генерал. Да. Тебе некој 2023 да ми кажеш правила за успех, намести си го креветот. Не заебавај да те. Основна работа стануваш да спиеш, местиш креветот. Или треба ти е чисто. Зашто сега да се учиме ние за овие работи пак? Зашо ако ти е домот не среден, ти не или ај среди си го домот за да можеш за ај тоа има метафоричко значење, ама у стилу да ти биде чисто. Сега дома намести си го креветот и сега вау, луѓе сега да треба. Разувачки е дури. Нели е малце мислиш- чудно и глупаво тоа? Мене ми е трагедија на... Нели тоа така треба да биде? Е, Дали така, да. од тие работи сме избегале ние и за тоа има сега бе ти најмуваш фали. човек да живее со тебе, да те буди уште са бајле,
Ти ме заебаваш ли мене, бе? Затоа што сме го избегнале, мислиш за тоа ни фали и сакаме да го едноставно правиме. не ти дошол редот како што треба да биде, како што Да. требало да биде. Да. И сме го утнале и сега не дека ние ради тоа, ама тоа е оној passage to man, becoming a man. Ти текно е да станеш маж, од дете у маше војската 18 години имаш ти. Да. Полнолетен си, учиш да држиш пушка, пиштол, да местиш кревет, да се шишеш, да се бричиш секоја Дисциплина, сабајле. хиерархија, Да, почитувај ги по старите. Ти денес тоа не постои. тим, Да, тим, гини за другиот. гини за другиот, Да го даде другиот животот за тебе. другиот да го даде за тебе. Дали си спремен? Тие работи ги нема, а тие се тие што ги воспоставуваат вредностите. Да. Мал број земји на прсти се брат војска што стана. А колку многу пензионери сигурно ти си има десено у некои си такви муабети Секогаш како свој хайлайт на животот. Секад ќе ти дае пример од војска. да. А вие што знаете, ја у 5 Мочков сати имам седни. станувано, Да. сме трчале, сме правиле гимнастика, сме местеле, ти знаеш ли ја како имам тренирано у војска, за да се докаже и мене како ми да, exactly. Тоа ми е поентата. Значи ти ја виде вредноста од тоа. Сега трагедијата тука е што не продолжуваат да ги следат некои од тие навики и понатака у Добро, животот. али ги има. Ама менталната Тука е. склопка е направена. Дадено ти е софтверот, твое е што ќе правиш Така, сега со него. така. А ние не сме го ни примиле софтвер. И сега ти мене денес треба книги некој да ме учат дека треба креветот да си го местам, пак некој полковник, нели од војска е човекот. А што ми беше муабетот со ова е уствари војскава ни е она нас модерно да станеме мажи. Аха. А ова со Џоковиќ теоријава е дали мора да поминеш низ срања, низ знаеш она што викаат преку 7 планини, преку 7 планини, тоа змаевите да стигне да го победи змајот за она Hero's Journey. Да. Херојот секогаш у секоја приказна е упаѓа у срања. Никогаш не е свиркање, све, принцезата ја зема, За да ајде си ги тепавме херој лошите. мора. Да. Мора да има некој оној adversity да поминеш. Никој не цени и спортистиве. Ајде, тој лесно, мој играл со тие и тие освоил. Ајде да го видам да и ќе каже некој што бил повреден, па се вратил, па направил, па камбек имало, били Да. утакмицата, губеле, па психички останале. Тие се моментите што се ценат. И се дали мора да за да произлезе некој вансериски или шампион, Ајде дали ти што мора да мислиш? помине не се. Па јас мислам Одговори дека за ти. жал треба да помине. И мене како одговор ми доаѓа мора. Ама од друга Мора. страна не икам да некој има тешко детство што ќе го инспирира да понатаму стане голем за светот или во спортот или во областа пејач, не е ни битно. Ме разбираш, например, често Џо Роган ја повлекува оваа аналогија со комичарите. Може ли вика среќен човек од детството да стане комичар? Вика. Зошто мораме вика сите да патиме и да имаме тешко детство, ме разбираш? Мора. А исто и за спортисти, да ти ќе Мора. стигнеш до одредено ниво, не викам не. Ама да е она ултимейт од кор, кога е најтешко на светот, кога нема више, кога нема од кај да повлечеш, и се враќа Џоковиќ у базенот со војната како удирал, и ти иде тој хајлајт те влече и сигаш, па пичка ти матерна, Ролан Гарос му сред пари себен, сонце има, Том Брейди ме гледа, па нема да тепам. Дали мора од таму, тоа ми е муабетот, дали е Ја мислам дека жално е, ама мора. јеби га мора. И затоа се навраќам па сега на оние тешки работи што сега ќе ги правиш. Се цениш сам себе поише некако, не знам како дека. Или ќе видам Да. некоја будала, онака респект. Само тоа да ќе се го направам, не треба да те познам, ништо не треба да знам, не треба гласот да ти го чуам, името да не ти го. Самиот факт дека ти си отишол и девојка на што истрча 300 километри што беше ке тебе. Да. Ја 27 само што истрчав ми ја покажуваат на овако види 300 и колку испрча, не знам. Во Грција Спартатлон. 350. 250. Не, тројка напред имаше сигурно. И 250 30 не е сати. малце. 250, 30 сати. Арно Така малце нешто истрчал, беше, да, 250 до 30 Да. сати. Ја викам, 27 се жали с девојче од 12 пати поише од мене истрчал. Што е, викам, лалдија, лавчина, викам, знаеш. Или некој земал некој таков подвиг од дечки, ама одма ми иде Те лавчето. влече, така. Да, сакам и ја. Има, 250 има. не сакам. Мислам дека тоа е на работ со смрт више тука.
тој момент, не дека е у контролирани условија, ама пак колку може да Тука е веќе навлагаме и во екстреми. духовност, во тој не планирано, некако ми се створи конекција на како те слушам го збориш ова со религиозни учења. Сваќаш со Исус, со такви примери на мачење, на страдање. Да, пак. Не, и секогаш исто се прашувам, сигурно не е за џабе да на толку различни места во скоро исто време, во епохите на човештвото, се една иста нишка да се провлекува и сите религии, на сите приказни. страдања, на тешки Да. работи, на надминување. Има нешто што нашиот живот за да се исполни Да. максимално како што е наменето од кои да се силите и моките и енергиите што немаме ни капацитет да ги разбереме, за да се реализираат, има ствари што мора да се поминат. Така што како финален одговор на тоа што го праша 3 пати дали мора, мора. И не Изгледа затоа мора. што ја викам мора, туку очигледно многу луѓе и генерации и култури и Сите успешни еве спортисти се како збориш ми вртат. Том Брейди, драфтуван у 7 рунда. Најдобар на сите. нема без Джоковиќ. страдање, нема. Србија у војни, најдобар. Кристијано Роналдо на 12 години, срцеви мани, у школо, сам у Лисабон на 12 години ти да отидеш таму, друга држава е тоа, нели град од Мадеира, од пичковец некој остров. Од сам Манчестер Юнайтед, татко му умирање, враќање дома, идење, пак, критики, митики, Реал, пак, сите исполнувања, све прави. На крај пак гази, пак иди, пак уште. Еве ти Меси, ривалот мој, не мој на мој. Хормон за раст. Он вика 17 години ми требаше за да станам сензација преку ноќ. Значи пак низ нешто поминал напред, ме разбираш? пази. Мајкл Џордан у средно не го земал, у прва средно не го земале за тим. Не го земале. Коби Брајант, 6 бунари против Јута Джез. Страдања. Нема страдања. крај, значи мора низ некој она епски момент Па да пази сега од претходната епизода, едно од правилата на Питерсон, биди благодарен и покрај страдањата во животот. Не само да избегнуваш страдања, туку да ги очекуваш, да знаеш дека се неопходен дел од животот и не само да ги примиш, туку да си благодарен што ја имаш привилегијата да животот ти дал страдања, затоа што преминувајки низ тие доаѓаш до по големи работи, подлабоки, до некое си исполнување, до некоја си вредност, што мислам дека и 1000 подкасти не ни се доста да ги доловиме, ама Ами со прање тешки работи, такви, у модерново време, секојдневниот живот е смешен. да, Смешен. Ти си истрчал 250 километри, логична, со кола очигледна 5 километри, нешто ќе ти последица засмее. од тоа. На крајот на денот. Олесни Очигледна си го логична животот. последица од правење тешки работи е што после нормални Не ни работи лесен, не се тешки. смешно лесен. Значи, што е да станеш да ова да направиш вода или нешто, ништо. Па тоа е жаре мисоги. Порака за оваа епизода. Имаш ти? Ништо. Правете Рекеп. тешки работи, спремете се, не бидете индијанци. У тешки работи нека биде и вежбање, нека биде барем да отпочнеш процес на вежбање. Значи секој има своји тешки работи. Мој се ендюран, зашто не сум бил добар од тие и сакам да ме газат на таму. И уште една работа само да заборев, не знам дали си приметил, кога правиш некоја таква екстремна глупост, глупоштија, некако си поемотивен пред крајот. Има некои мисли те враќаат, може и ти да заплачеш, не знам зашто. Да. На 950 брпис правам ја, викам, кој го прави ова, бе? Тие слоеви како маска, како заштита што ги ставаш,
Биде да се развикам, кој Да. прави 1000 брпис на нова година, бе, ало? Никој. Разбираш? И тоа е уште една плюс. Да, да. Ќе бидеш еден од ретките. Стварно. Овој Во свет на... допири со некои емоции што нема друг начин да ги извадиш од себе. Не знам како, не знам зашто, ама ете. Тоа е тоа. Тоа е тоа, дечки, фала што не слушавте уште еднаш. Бидете благодарни за страдањата и правете тешки работи. Барем вежбајте у контролирани услови. И тоа 40 минути. И така, и еднаш у годината 50-50. Се гледам. Поздрав. Чао.